Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, за само една година локална власт на ВМРО-ДПМНЕ во Скопје создаде хаос, заглавен и нефункционален град, без соодветен јавен превоз, со јавни претпријатија кои едвај работат. Сите ја паметиме вечерта од прославата на победата на Данела пред штабот на ВМРО-ДПМНЕ со зурли и тапани. Таа во бел капот, Мицкоски во џемперче, цело Скопје, ВМРОвски град, ечеше таа вечер пред Белиот дворец. Ете го денеска резултатот. Наместо модерен, граѓаните добија заглавен град во хаос. Наместо нови автобуси, и тие што ги има не возат. Наместо модерен јавен превоз, нема ниту превоз. Заради рацете во медот и кавгите на Мицкоски и Арсовска, плаќаат граѓаните на Скопје. Сета одговорност за хаосот што му се случува на Скопје е кај Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ. Сите одговорни за блокадата во градот се поврзани со ВМРО-ДПМНЕ. Од градоначалничката, која беше поддржувана и промовирана од Мицкоски, па се до претседателот и мнозинството во советот, директорите и членовите на управните одбори. ВМРО-ДПМНЕ го заглави градот, исто како што 11 години ја држеше Македонија во заложништво. Затоа, во Белиот дворец, наместо да играат игри, наместо да измислуваат конструкции и да ја избегнуваат одговорноста, треба да седнат и да најдат решение за проблемот што токму тие го создадоа. Локалната власт на ВМРО-ДПМНЕ во Скопје да седне да работи и да го реши проблемот со јавниот превоз во Скопје. Скопје не смее да страда поради неспособноста и неодговорноста на ВМРО-ДПМНЕ и на Мицкоски. Ви благодарам и повелете со прашање. Доколку нема, ви благодарам.